Претставници од германската компанија Дретселмајер денеска воспоставија соработка со Универзитетот Гоце Делчев. Соработката е на повеќе нивоа, но едно од најзначајните е стипендии кои оваа компанија ќе ги доделува на студентите од прва и четврта година на УГД. Од друга страна, со оваа фирма склучуваме договори за поблиска соработка. Значи, најблиска соработка со Дретселмајер, која има во Македонија отворена фирма во Кавадарци, во која има моментално вработени 5000 вработувања, со многу голем импакт на нашите студенти кои студираат во универзитетот, се вработуваат во оваа фирма. Ова се чекори со кои тие ќе обезбедат и стипендии во наредната година, за прва година студирање, за четврта година студирање, и тоа релативно солидни стипендии. Не е лошо да малце подобро комуницирате со професорот Елзенбах, бидејќи тие стипендии за прва година ќе изнесуваат 100 евра по месец, а за четврта година 160 евра помесечно. Значи, ќе ги дава фирмата Дретселмајер со гарантирани вработувања во фирмата Дретселмајер. Директорот на компанијата Дретселмајер им објасни на студентите како ќе се одвива доделувањето на планираните стипендии. Добро, значи имаме два типа стипендии. Едната е за прва година, тие ќе ги даваме од февруари. До ноември ќе имаме процес на апликации, каде што во апликацијата сакаме биографија да видиме, да видиме мотивационо писмо. Ќе соработуваме со вашите професори да ги избереме тие студенти за кои што сметаме дека треба да се поддржат. А вториот тип на стипендии е за студентите кои што се во финална година на студии, токму така како што кажа професор Боев, 160 евра месечно со договор за работа 4 до 5 месеци пред да заврши студиите. Со тоа сакаме да обезбедиме да вие знаете однапред на која позиција ќе бидете, каква ќе ви биде вашата плата, кој е планот за обука. Обуката би била надвор од Македонија генерално и во Македонија. Покрај тоа, како што кажа професор Боев, ние сакаме долгорочна соработка со вас да воспоставиме, сепак сте вие во нашиот клучен регион и очекуваме да заедно со вас ги изнедриме следните менаџмент кадри. Ние имаме потреба од најмалку 20 менаџмент кадри, особено на тим лидер и формен ниво, кои што до сега беа избирани, а од сега сакаме да ги едуцираме и однапред да ги спремаме за менаџмент. Во рамките на соработката денес предавање пред студентите на Универзитетот Гоце Делчев одржа професорот Јерг Елзенбах, кој е соработник на компанијата Дретселмајер, но воедно е и професор на универзитети во Минхен, Ахен и некои универзитети во Молдавија. Предавањето беше на тема Менаџмент на квалитет.